Кај два одделни случаи пронајдена марихуана кај млади лица во Штип и Кочани. На 27.3.2026 година во 22 часот и 40 минути на бензинска станица во Штип, полициски службеници од Одсекот за недозволена трговија со дрога и оружје при Секторот за внатрешни работи Штип ги лишија од слобода 21-годишната ВСД од Штип и нејзиниот сопатник ВМ, 23-годишник од Штипско. Затоа што при извршен преглед на патничкото возило БМВ со штипски регистерски ознаки, управувано од ВСД, е пронајдена и одземена марихуана. По целосно документирање на случајот ќе следува соодветен поднесок. Одделението за внатрешни работи Кочани поднесе кривична пријава против ХН, 24-годишник, и СА, 23-годишник, двајцата од Кочани, поради постоење основи за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурзори. На 17 март 2025 година, полициски службеници го затекнале прво пријавениот како пред својот дом продавал марихуана на второ пријавениот, пошто биле извршени прегледи кај нив и претресени во нивните домови и била пронајдена и одземена марихуана.